Благодарам, потпретседателе. После подолг временски период и после консултација со работната група која што работеше на предлог законот за прогласување на просторот околу Собранието на Република Македонија за безбедносна зона, заедно со сите координатори на пратенички групи, консензуално се договоривме за поднесување на ова законско решение во скратена постапка за прогласување на Законот за просторот околу Собранието на Република Македонија за безбедносна зона, со што се уредува статусот, вкупната површина, границите на земјиштето, употребата, обезбедувањето, надзорот и уредување на имотно-правните прашања поврзани со просторот околу Собранието, прогласен за безбедносна зона, имајќи во предвид дека во минатото, поради атрактивноста на самиот простор, имаше обиди за негово приватно уредување, односно влегување на приватен стопански субјект кој што ќе работи во делот. Ова сметаме дека ова законско решение е исклучително важно, со што се уредува безбедносната зона на самото собрание, за појаснување за медиумите и за граѓаните, бидејќи денес имаше прашања, се работи за уредување на самиот простор околу собранието, работна група составена од институции кои што се инволвирани во целиот процес од типот на Катастар, Град Скопје, претставници од влада, работна група од службите во собранието, Народен правобранител, работеа на ова законско решение и сметам дека со ова ќе добиеме едно законско решение со што ќе се утврди просторот на самото собрание, кое што нема да забрани, како што денеска беше интерпретирано од дел од медиумите, надвор, односно на самиот булевар пред собранието, на собирање, изразување на разни протести или интервенции или настани од страна на граѓаните. Со самото ова фактички се решава само целосно просторот со кој што располага собранието, кој што може да се утврди како безбедносна зона и врз основа на кој што ќе може самото собрание да си го утврди начинот, односно уредување на безбедноста и на собранието, на собраниската зграда и на просторот околу него. Бидејќи е потпишано консензуално од сите координатори на пратенички групи, благодарност до сите за заедничката работа, благодарност до работната група и службениците во собранието кои што работеа на оваа проблематика и очекувам законот консензуално и да го донесеме со поддршка од сите пратеници. Ви благодарам.